И стално се зборува за мали граѓански победи. Многу се битни, во активизмот се најбитната работа се малите граѓански победи. Дупката во Кратово е битна, езерото во Велес е битно, паркирањето во Битола е битно, јавните вецинја во Штип се битни, сите овие приказни, крадењето на велосипеди, споменикот на Одија за Пап, сето тоа се работи кои што можат да бидат мали граѓански победи. Многу ми е мило што сум овде и сум дел од оваа панел дискусија, бидејќи генерално насоката во која што работи Младенски образовен форум е да се подобри состојбата на младите и младите да станат активни граѓани на нашето општество. За жал, во Македонија се уште не постои систематизиран начин на кој што младите би можеле да се вклучат и да се изборат за некоја промена која што сакаат да ја видат, независно дали е тоа во училиштата, во локалната заедница или на кое било друго ниво. Идејата меѓу другото беше со други методи, со активистички, артивистички, уметнички методи, преку стенсил, графит, стрип и разни други форми за кои што многу повеќе можат колегите да зборуваат веројатно, да им дадеме можност на младите да испратат порака. Млади не беа таргет, тоа е креативно за сите, меѓутоа ако правиме промена, мислам дека тука треба да тргнат работите и тоа не ни овие млади, него младите во градинка.